24-тата седница на Советот на општина Гостивар ќе се памети како првата од формирањето на ова тело, која се одржала онлајн. Наместо на вообичаените столчиња во општинската сала, советниците овој пат на седница се појавија од своите домови, некои од природа, други од автомобил или од партиските канцеларии. Седницата се одржа преку апликацијата Zoom, а судејќи според расположението, новиот начин на работа им годеше на членовите на Советот. На онлајн седницата беа донесени неколку одлуки, главно од областа на финансиите и урбанизмот. Советниците го усвоија кварталниот извештај за извршување на буџетот за првите три месеци од годината. Дадоа зелено светло и за користење на грантот од проектот за подобрување на општинските услуги. Грантот е наменет за купување на возило трактор со додатни елементи, кое ќе се користи за подобрување на јавната хигиена. Советот усвои и одлуки кои се однесуваа на легализирање на бесправно изградени и вклопување на објекти во урбанистичко-планската документација. Седницата на Zoom се одржа по двомесечна пауза од заседавање, поради состојбите со коронавирусот.